Осми ден патничките и товарните возови во Македонија не се обраќаат поради протестот на вработените кои бараат исплата на јануарската плата. Вработените велат дека единствено од медиумите биле известени дека вчера владата донела одлука дека ќе го зголеми буџетот за 70 милиони денари на годишно ниво како директна помош во работењето на македонски железници. Од Сабајле, значи до ден денес, од раководството никој не ни се обрати да ни каже радосната вест за нас као железничари, пошто во осми ден протестираме за таа плата јануарска што ни се доши. Као што напунов, од Сабајле, ни од Министерство за транспорт, иако ги покануваме, да дојде да ни објасна, ни од некој член од владата, да дојде да ни објасни дали оваа агонија наша ќе продолжи или ќе има решение за неа. Директорот на Македонски железници транспорт Никола Костов денеска поднесе оставка до управниот одбор. До оние информации кои што ги имам до овој момент 13:30 часот до владата на Република Македонија не е доставена оставка од господинот Костов, но имам неофицијални информации дека таква оставка е депонирана до управниот и надзорниот одбор на компанијата Македонски железници, што представува и ред на нештата затоа што ова предпријатие има и посебен правен субјективитет. Во оној момент кога ние како влада ќе добиеме таа оставка за која што имам неофицијални информации, се разбира дека ќе ја разгледаме и ќе се произнесеме. Во случај да ја прифатиме таа оставка, ќе препорачаме на самото предпријатие да се избере нов директор, но сепак самото предпријатие, бидејќи има посебен правен субјективитет, ќе го направи тоа, бидејќи тоа е во делокругот на неговите надлежности. Од владата побараа итно да се создадат услови за функционирање на железничкиот сообраќај за да може во рамките на законот да започне да се исплаќа државната помош кон железница. Наспроти ова, вработените велат дека ќе продолжат со протестот се додека не биде исплатена јануарската плата.